Роза Мујсовска, долгогодишна штитиничка од Заводот за рехабилитација Бања Банско, од денес и официјално во собствен дом. Со процесот на деинституционализација, таа и останатите шест лица од денес се вселуваат во собствени станови, односно во новата социјална зграда во Струмица. Роза е пресрекна што после толку години ќе живее по ред кој таа ќе го дефинира. И ние сме луѓе, и ние можеме да живееме нормален живот, да комуницираме со светот, да се шетаме, бидејќи домот е затворен тип и во село не можеш никаде да излезеш, да се дружиш, додека овдека во градот е по-добро. И предпоставувам дека и јас пред неколку години имав страф за да се иселам, бидејќи не знаев како ќе бидам, затоа што не можам ништо сама. Но многу луѓе ми помогна, ме охрабрија и фала Богу, ете и Господ ми даде сила за да можам да направам прв чекор, прва, не сум прва, туку меѓу првите да излезам од овдека и да им докажам на многу луѓе дека и ние можеме да живееме нормален живот. Денес Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска им ги предаде клучевите на седумте штитеници од четирите стана во новата социјална зграда во Струмица и е горда што процесот на деинституционализација ќе опфаќа и ги опфаќа сите лица со посебни потреби. Денеска имаме чест да бидеме присутни во вселувањето на седум корисници од Бања Банско во станови во градот Струмица, каде што ќе имаат можност да живеат самостојно, индивидуално со подршка секако и лична асистенција, но главно ќе живеат самостојно и ќе одлучуваат за своите потреби, ќе може да ги користат сите благодети кои што градот ги нуди, како и сите останати граѓани, и со тоа ќе го менуваат нашето општество и нашето секојдневно живење, но и нивното живење навистина ќе добие поинаков тек и многу поквалитетен живот во овие стамбени единици, за тоа ќе зборуваат и тие сами. Важно е да се напомене дека и пред неколку месеци имавме пар кој што излезе од Бања Банско и замина во својата семејна куќа која што со наша подршка беше реконструирана и сега живеат неколку месеци самостојно и се навистина среќни. Ова ми кажува дека може да понудиме различни форми на трансформација на институциите. Малите единици се за оние кои што немаат свој куќи, кои што не се прифатени можеби од семејството, но оние кои што се уште имаат можност каде да се вратат, тогаш можеме да обезбедиме подршка и да се реконструираат одредени нивни куќи или дел од куќи каде што понатаму би можеле да живеат. Првиот човек на општината Коста Јаневски дециден дека целиот процес го поддржуваат и ќе помагаат и понатаму, докму на ваквите процеси кои значат напредок во секојдневието и ќе стојат позади нивната реализација. За кои се надевам дека во целост ќе успее, по она што го гледам од нашите сограѓани кои што ќе ги користат овие единици овде непосредно до нас, заедно со нас, ќе ги решаваме заедно сите предизвици на општината, ќе учествуваат во ова, а не изолирани во институции каде што таа креативност и таа нивна индивидуална желба да се вклучат во општеството на некој начин е атрофирана или хендикепирана. Тоа е она возвишено што јас го согледувам во овој проект и кое што сакам да го поздравам и да го потенцирам. Јас им посакувам на овие први храбри пионери кои што еве ќе ги почувствуваат овие благодети на овој проект, им посакувам многу здравје, им посакувам успех. Министерството за труд и социјална политика смета дека целиот процес е темелен на фактот што секој има право на нормални услови за развој и за живење и дека треба да се стреми целата држава кон придобивка на сите лица.